Добре дојдовте во нашиот документарен филм, каде што ќе се погледне во срцето на модерната медицина, преку очите на врвните специјалисти. Денеска ќе се запознаеме со работата на доктор Живорад Коцевски, специјалист по пластична, реконструктивна и естетска хирургија. Доктор Александра Лазаревска, специјалист по дерматологија, и професор доктор Владимир Поповски, максилофацијален хирург. Тие ќе ни објаснат за комплексноста и иновациите во своите области, посебно во третманот на лицевата и вратната регија. Кога е идеално време во годината за изведување естетски хируршки процедури? Кога е во прашање на годишното време во однос на изведувањето на естетски процедури, нема поврзаност измеѓу годишното време и кога е најдобро време да се изведе одредена процедура. Осим кај лица кои што имаат алергии, кај тие лица би требало да се избегне на пролета и летото, раното лето, кога имаат зголемена кијавица, најчесто при зголемени концентрации на полен во воздухот. Затоа кај тие особи најпрепорачливо е интервенциите да се прават во касна есен или пак во зимскиот период. Која е разликата помеѓу хируршки процедури и естетски процедури во предел на лицевата регија? Во предел на лицевата регија на различно е бараноста на естетски процедури во зависност од самиот пол на пациентот, како и во зависност од самата возраст на пациентите. Кога е во прашање деца, најчесто барана естетска процедура во предел на лицето во однос на главата представува корекција на проминентни, односно клемпави уши, додека кога е во прашање машкиот пол на по-голема возраст, на преку 20 години, тогаш најчесто барана процедура представува корекција на носот. Кога е во прашање пак женскиот пол, најчесто барана процедура представува корекција на очните капаци, односно блеферопластика на горните и долните очни капаци, или пак корекција на затегнување на целото лице, односно хируршки фейслифтинг. Дали е можен лифтинг без операција во предел на лицевата регија? Така, значи, она што е светски тренд во естетската медицина се во насока кон задржување на природниот изглед. Токму и во таа смисла постои апарат кој што со помош на ултразвучен бран и топлинска енергија пласирана преку фокусни зраци длабоко во кожата нуди токму лифтинг без хируршки зафат. Самиот третман нуди лифтинг на кожата како и затекнување на површниот дел на кожата. Она што е главната предност на нехируршките техники во естетската медицина е тоа што ефектот кој што се добива е скоро приближно до природниот изглед, дава еден младешки изглед, при тоа се зачува идентитетот на клиентот, односно пациентот. Самиот третман е неинвазивен, користи ултразвучни бранови кои што се пласираат длабоко во кожата, се со цел тенденциозно да се оштетат, односно испровоцираат колагените влакна на самиот пациент да се стимулираат и да се добие нова колагенска смеса на подкрепа на кожата. Со тоа и се добива ефектот на овој нехируршки лифтинг. Предноста е тоа што истиот ден пациентот може да си продолжи со своите секојдневни обврски, значи нема период на опоравување. Истиот како таков не е нешто болен, подложи на припрема која што по протокол се случува во истиот ден и ефектите секако на крајот се комплетно природни. Кои техники се користат за нехируршки лифтинг?
Постојат две групи на техники кои што се користат за нехирушки лифтинг. Тоа се иглени и безиглени техники. Иглените бројуваат на методи кои што вбрезгуваат во кожата така наречени колаген стимулатори, кои што сами по себе имаат мала инвазивност, при тоа ефектот се добива, значи со исто така добивање во квалитет на кожата, затегнување, продукција на нови колагени и еластини влакна. Сето тоа оди во прилог на создавање на баш она подлога на кожата која што дава знак на подигнување и затегнување на кожата. Самиот ефект во комбинација понекогаш со овие другите кои што се безиглени, комплетно неинвазивни, како што е ултразвучниот лифтинг, даваат во една смисла сублимиран ефект и индивидуално по процена. Кај некои пациенти е доволно само да се направат иглени процедури, а кај некои комбинација на овие две постапки. Со тоа добиваме еден индивидуален пристап кај секој пациент за најдобриот ефект кој што би се послужил кај него. Помеѓу другите туморски и нетуморски заболувања на лицево, виличната и вратната регија, често се споменуваат и заболувања и тумори на плунковните жлезди. Кои се можните заболувања и тумори на плунковните жлезди и како се проценуваат и третираат? Како клиничари во нашата редовна пракса, често пати сме во ситуација да диагностицираме и лекуваме различни заболувања или тумори на плунковните жлезди. Во заболувања со пореметена функција на овие жлезди се спаѓаат разни типови на акутни и хронични воспаленија на плунковните жлезди, кои може да се од вирусна или бактериска причина, понатаму детектирање и соодветно третирање на така наречената плункокамена болест, при која имаме комбинација и на обструкција и на воспаление поради стварање на калкулус или конкременти во изводни канали на овие жлезди и спаѓа диференцијација и хирушки третман на цисти кои се ствараат од овие плунковни жлезди, најчесто и најголеми се во подјазичната регија или подбрадната регија со потекло од подјазичната плунковна жлезда. Сите овие така наречени нетуморски заболувања соодветно брзо се диагностицираат и ефикасно лекуваат конзервативно или хирушки. Туморите пак на плунковните жлезди представуваат посебен предизвик поради анатомските специфики на локалитетите на големите плунковни жлезди пред се, но исто и на оние локалитети на кои се ствараат тумори од малите плунковни жлезди. Но исто така, овие тумори се специфични бидејќи имаат најширок диапазон на различни диагнози, најширок во однос на целото тело, каде имаме и бенигни и малигни тумори од различни видови. Што би требало да се очекува? Да се диагностицира кога ќе се појави ограничена промена? Како се утврдува карактерот на промената? И што е најважно во третманот? Вратната регија е еден вистински крстопат на кој може да се манифестираат или локализираат различни заболувања кои може да се различни форми. Вратната регија секогаш треба сериозно да се свати при појава на било каква промена и истата веднаш да се диференцира и диагностицира заради широк вариетет на можни промени. Појава на било каква промена во вратната регија во поголем дел на случаи може да биде акутно или хронично воспаление на лимфните јазди и истото треба точно да се диференцира и соодветно лекува, но исто така во одреден број на случаи може да биде и прв знак на било каков малигном на лимфните жлезди од тип на лимфоми, кои исто така треба брзо да се диагностицираат и соодветно третираат од специјалист хематолог. Исто така, во овој локалитет можни се и метастатски депозити во лимфните жлезди од карциноми од околните регии,
пред се од карциноми на кожа, карциноми на орофарингсот, на хипофарингсот, карциноми на ларингсот, на тироидната жлезда и секако на лицево-вилишните, коскени системи и на плунковните жлезди. Но исто така, покрај карциноми може да имаме метастатски депозити и од други малигноми од тип на малигниот меланом или саркоми. И кај овие сите промени важна е рана и децидна диагностика и соодветен и радикален хируршки третман. Ви благодариме што бевте со нас во оваа патување низ светот на медицината. Денешните разговори со доктор Коцевски и доктор Лазаревска и професор доктор Поповски ни даде уникатен увид во предизвиците и достигнувањата во областа на пластичната хирургија, дерматологијата и максилофацијалната хирургија. Се надеваме дека оваа епизода ви инспирираше и ви пружи подлабоко разбирање за напредокот во современата медицина. До следниот пат, останете здрави и информирани.